Веќе ја имате чуено реченицата. Не можете да судите за книгата според корицата. Но кажете им го тоа на целите маркетиншки оддели посветени да искрираат корици за книги кои ќе треба да ги магевсаат и привлечат читателите кон содржината. Издавачите добро знаат дека насловната корица е нивна златна можност за поврзување и продажба на нивниот таргетен пазар. Луѓето исто така го имаат тоа што во многу наликува на корица на книга. Тоа се нарекува имидж. Визуелно, тоа е збир од она што се носи, кучително со боите, стилот и тоа како пасува облеката, додатосите, исто како и фризурата и се она што е видливо за окото. Собствениот имидж може да ги магепса и привлече другите, исто како и корицата на книгата. Квалитетите кои сакаме да ги скажеме со сигурност може да бидат пренесени на тој визуел. Па колку е тогаш важен собствениот имидж? Многу. Понекогаш и некој изговорен збор ќе продаде книгата без разлика на корицата. Во бизнис светот тоа е нешто на кое сите се надеваат, но дури и со добра репутација, тука се многу нешта што може тоа да го срушат. Но доколку сликата на вистина е во склад со содржината, оние наспроти ќе бидат релаксирани, доверливи и отворени за комуникација. Во бизнисот се сведува на комуникацијата. Секоја точка на контакт е можна за експресија на тоа кој сте и што правите на начин кој е силен и убедлив. Фактите говорат дека дури 93% од првата импресија се базира на невербалната комуникација. Она што го изговараме изнесува само 7% од впечатокот кој го оставаме. Токму затоа креирањето на ефективен бизнес имидж е витално. Успешните луѓе веруваат дека нивниот успех се препишува на погодните меѓусебни релации во иста мерка колку што е заслуга на способностите, бизнис знаењето и умешноста. Комуникацијата и имиџот кој се презентира го креира првиот печаток и тоа е многу често и траен за луѓето кои сме ги сретнале. Првата импресија е долготрајна. Дали изгледот на тимот е во согласност со квалитетот на продуктите? Без разлика дали ни се допаѓа тоа или не, бизнисот сепак е суден и е под влијание на начинот како се видени вработените. Да се биде само добар не е доволно добро во денешните надпреварувачки пазари. Да се има препознатлив имидж во сите аспекти од бизнисот е клучно за доверба на клиентите во тоа дека тој бизнис е стабилен и успешен. Thank you.